бумерангот на кој му се врати на Димитар Апасиев е бумеранг на неговиот брутален макијавелизам. Зошто? Левица во овој момент има шест пратеници во собранието. Го имате Сашко Јанчев, кој имаше еден несреќен случај со една сообраќајка во која има загинет и мислам дека човекот размислува да се повлече од политика поради тоа. Го имате Борислав Крмов, човек без никакво работно искуство и без образование никакво, нема формално образование. Зашто никакво? Без високо образование. Па, добро, да. Можеби сум елитист, затоа што сметам дека мора да имате, а не доаѓа од работничка класа. Доаѓа така. Добро ситуирано семејство. Сум бил дома. Океј лик. Но човек без политички шарм и човек што не може да стане лидер на левица. И имате Јована Мојсовска, која е играч, фајтер, женска верзија на Стефчо Јакимовски. И Идеме? го имавте Амар Мециновиќ, човек кој кога ќе излезеше на говорница драстично се разликуваше од реториката на Апасиев, нудеше една полиберална и поотворена слика за себе. Апасиев одлучи да го кандидира за градоначалник на Скопје, за да го изгори.